А во ова училиште знаењето комотно си живее. Државни награди, општински признанија, први места на најразлични конкурси, медаљи, пофалници и благодарници се освојуваа и оваа година. Спроведени се безброј активности за јакнење на општествената одговорност, акции за помош и поддршка, социјална инклузија и развивање на толеранцијата, хуманоста, спортскиот дух и здравото живеење. Нашето училиште својски се труди да се прилагоди на сите промени на современото живеење. Училиштето има голема задача и одговорност од своите ученици да создаде генерации кои ќе може да одговорат на сите предизвици во иднина. Во наши раце, во рацете на наставниците и вас родителите се наоѓа иднината на сите нас. Драги ученици, во годините кои престојат, сакам смело и храбро да продолжиме да чекориме во патеката на стекнување и ширење на знаењето. Ова училиште има и ќе има нулта толеранција за насилство, омраза и поделби. А ќе ги поддржи сите иницијативи за раст и развој на секој поединец, без разлика дали е наставник или е ученик. Дами и господа, како човек кој одговара и раководи со ова училиште, ќе си земам слобода уште еднаш да констатирам дека ова се години на едно тешко светско историско време, во кое може да имаме резултати само ако бидеме цврсти, доволно мудри и доволно сложни. Овој ден нека не потсетува колку е важно да бидеме тука едни за други. Дозволете да изразам голема благодарност до сите родители и институции кои секогаш несебично не поддржуваат во реализацијата на сите наши идеи и тековни активности. Не би биле тоа што сме доколку ја немаме вашата помош. Во предвечерието на новогодишните и божиќните празници се обидовме да ви ја пренесеме празничната магија. Секако, празниците се слават во семејна и топла атмосфера, а се надевам дека овој празничен дух ќе го почувствуваме сите заедно, бидејќи и ние сме едно големо семејство. Ова што вечерва го проследивме и во кое сите уживаме, нека биде една незаборавна новогодишна честитка од нас. Ви посакувам многу здравје и успешна Нова година и среќни празници. Благодарам.